Од Министерството за внатрешни работи известуваат дека продолжуваат засилените акциски контроли за правилно одвивање на сообраќајот ширум државата. Во изминатото деноноќие се санкционирани 230 возачи само во главниот град. Меѓу кои за возење без возачка дозвола, 36 санкции, 17 мерки за технички неисправни и нерегистрирани возила, 24 за користење мобилен телефон. Изречени се 42 санкции за непочитување на брзината на движење, седум за минување на затворен сигнал или црвено светло, 33 мерки за непрописно паркирани возила и 11 мерки за неносење заштитна маска. Оттаму изјавија дека контролите во областа на сообраќајот продолжуваат и во наредните денови, но апелираат до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел да имаме посигурна безбедност во сообраќајот. Инаку, во текот на изминатите 24 часа на територијата на целата земја се казнети и 368 лица за неносење маска.